Од октомври минатата година стартуваше меѓуграничниот проект «Дигитална природа», кој го реализираат Организација на жените од Штип и Сдруженијето «Без граници 21 век» од Кюстендил, Бугарија. До декември годинава со буџет од 118.000 евра, овие сдруженија треба да мапираат 100 природни богатства, по 50 од македонска страна во источно-планскиот регион и од бугарска страна во регионот на Кюстендил и Благоевградската област. Целта на проектот е зголемување на атрактивноста и видливоста на природните знаменитости во бугарско-македонскиот прекограничен регион за искористување на потенцијалот на природните ресурси во насока на зголемување на конкурентноста на регионот како туристичка дестинација. Главни активности на проектот се собирање на информации и нивна дигитализација за природните објекти како што се планини, реки и езера, водопади, минерални извори, интересни и ретки животни и растителни видови, пештери и други. Овие дигитализирани информации ќе бидат сместени во интернет страница, која што ќе биде достапна на три јазици, бугарски, англиски и македонски, и ќе бидат прикачени сите дигитални содржини кои што се собрани во првата активност, односно видеоклипови, панорамо 360 степени, виртуелни прошетки, воздушни снимки со дрон, со што ќе следува и детален опис на објектите. Преку популаризација со современи технички можности ќе бидат презентирани детални податоци за планините, реките, езерата, водопадите, минералните извори, пештерите и животинските и растителните видови. Програмата ќе се фокусира на следните три приоритети, и тоа животната средина, одржлив туризам и конкурентноста. Оваа програма е управувана од страна на Министерството за регионален развој и јавни работи на Република Бугарија. Освен податоци за природните богатства во пограничниот македонско-бугарски регион, на едно место ќе бидат пласирани и информации од областта на инфраструктурата, сообраќајот и хотелскиот, сместувачкиот и угостителскиот потенцијал во регионот. Инаку овој проект е продолжение на проектот Дигитална култура за регионално сближување, кој од македонска страна го реализираше Организација на жените од Штип. Сдруженијето Организација на жени Штип е едно од најстарите сдруженија во Општина Штип, која што е основана во 1991 година. Организацијата работи на следните цели, и тоа разрешување на актуелните проблеми во сите сфери на социјално-економскиот живот, обезбедување на адекватно представување на жените во сите области на обштествениот живот, поддржување, охрабрување и учество во хуманитарни, миротворни, еколошки и други граѓански иницијативи, иницирање и остварување на меѓународна и прекугранична соработка, помагање на активности и иницијативи поврзани со економскиот развој и воспоставување на регионот како економски, културен и туристички центар во источниот регион на Република Македонија. Веб-порталот на три јазици, англиски, македонски и бугарски, кој ќе биде изработен до крајот на годината, ќе содржи видеоклипови, панорама од 360 степени, виртуелни прошетки, GPS координати и детални описи на природните богатства во регионот.